Господа, ја отворам шестата седница на Националниот совет за евроинтеграција. На денешната седница се поканети членовите и на комисиите за европски прашања, за надворешна политика, мешовитиот парламентарен комитет, со Европскиот парламент, како и представници од државните институции, граѓанските организации. Со нас во име на владата како представник е и вице-премиерот заложен за европски прашања господинот Бујар Османи. Би сакал да го поздравам и присуството на амбасадорите на земјите членки на Европската Унија, кои го покажуваат нивниот интерес со присуството. За шестата седница на Националниот совет за евроинтеграција предложен е следниот дневен ред, точка очекувања и перспективи во процесот на пристапување во Европската Унија. Предлагам да го усвоиме предложениот ред, кој е за, кој е против, кој е воздржан. Констатирам дека е усвоен дневниот ред од шестата седница на Националниот совет. Пред да започнеме со точката на дневниот ред, предлагам да го... Полашам сишме, саја сам видит дневниот ред, никога, како ти ком, пар, спасно сам кандидат, па да там сим побоец, нина да е ком, видим. Значи, никаде не е идеално. Еве, земете прилег, пример, во Франција има извештај кој излегува и кој вели дека од 80... Суд е 20 милион банорве од Балканит Перендимор јан тани дрејтуар кај Бруксели дека по пресин се чвар прджиѓе до јеп мачон изверјот. Суд е 2 милион четорве од Косовас пресин се чвар прджиѓе до мер мачонија верјот пред порса јавлен тфутен јање диалог компромисеш ме Србин. Суд е 8 милион четорве од Србис јан пред јан дрејтуар дрејт Брукселит пред пор се чвар прѓиѓе мер Мачонија верјот, поради си шташ 20 милион штетарт Балканит Перендимор пресин АДМ-бан фјален Башкими Европјан пър të руајтур перспективен е кти венди, дhe не уабим edhe един вендет антаре се филими и биседимеве nuk ka të bëj me antarësim në Bashkimin Europian, është një proces i gjatë, ndërmjet këtyre dy proceseve, janë 130 votime me konsenzus nga filimi i bisedimeve deri në antarësim të plot mundësi, kjo e madhe që se cili vend antarët ndalë procesin nëse nuk ka progres dhe avansim të tutje, dhe dua këtu edhe qëllimisht nuk e lezoa fjalimin, përshak se dua këtë debat tjetë thelpsor dhe dua ky komitet të bën debate thelpsore dhe në të ardhmen edhe pas filimit bisedimeve, pranojmë idejnë për metodologji të rejtë që disa vende antare e propozojnë, për shkak se duam që procesi i negociatave me BE-n të jetë i kontrolueshëm, të jetë me shumë kritere, të jetë i shumë i monitorueshëm, për shkak se nuk duam që procesi i reformave të vend dvaret nga vullneti i partive politike të cilat marin pushtetin dhe të cilat fshin kontributin e qeverive paraprake, po të kryojmë një korniz të kontroluar e cila do jep rezultate edhe për vendin. Por kjo metodologji do ketë kredibilitet vetëm nëse ky proces do jetë i gjallë. Kjo metodologji nuk mund të ketë kredibilitet nëse procesit do i zihet fryma, e fryma do i zihet natyrisht nëse nuk do ketë një vendim të qartë për fillim bisedimesh tani pas plotësimit të kriterëve. Unë jam optimist se do fillojmë procesi i bisedimeve të i kalon aktorët politikë dhe përfshin gjithë, prandaj edhe ky komitet ka njerëz mbrenda të cilët nuk janë vetëm politikës, janë të akademisë, janë të organizatave jo qeveritare, pres bashkëpunim nga të gjithë në kuadër të trupave të cilët po i formojmë tani për negociim, qoftë në grupin i cili negocion, grupin e negociues, por ajo që farësh më më rëndësi në grupet e punës të cilët drejt për drejt do miren me kapitujt e veçan dhe pres këtë proces të ndjejmë si tonin, as të qeveris, as të opozitës, as të shtetit dhe ose të organizatave jo qeveritare, por proces tonin historik, proces për cilin kemi pritur me dekada tëra dhe për cilin se cili prej nesh do shkruan një kontribut të ti profesional ose qëfar do qoftë në përshpejtimin e ati procesit që bashkë jemi në familjen e madhe europiane. Ju falënderit shumë për vëmendje. Една работа е многу значајна, да знаеме дека за датум не одлучуваме ние. Одлучува 27
28 земји членки, се уште Британија е дел од Европската Унија, ти одлучуваат. Значи, не одлучуваме ние. За почеток е добро од тука да тргнеме. Втората работа е дека во денешната Европска Унија, членки на Европска Унија ќе станеме кога ќе се приближиме толку до европските стандарди, што за нив ќе биде отприлика се едно дали сме влегле или не сме влегле. И мислам дека тој ќе биде главниот критериум по кој следните проширувања ќе се случуваат. Значи, не број на закони, број на планови, број на стратегии, години, преоден период и така натаму, него во оној период, кога земјите членки во Европската Унија ќе речат овие таму на Балканот седат и отприлика се однесуваат и функционираат како ние, во рете можеме да донесеме одлука и може да ги примиме во клубот. Порано ќе биде опасно за Унијата, подоцна може да биде предоцна, бидејќи ако многу време помине во кое вие ги исполнувате критериумите, а не сте влегле во Европската Унија, ви се случува Норвешка. Сите критериуми се исполнети одамна, или Швајцарија, одите на референдум, референдумот ви пропаѓа, бидејќи граѓаните не гледаат никаква разлика во тоа дали сте внатре или не сте внатре. Се што ќе кажеме или ќе мислиме дека ќе биде како порано, ќе сгрешиме. Значи, сето предзнаење кое сме го кумулирале за проширувањето до сега, дека не знам толку години таков процес, ваков заклучок, она, е тотално погрешно. Тоа ви е како реконструирање на куќа со лоши темели. Подобро све да срушите и да почнете од нула, отколку да почнете да крпите, аве таму беше 3 години, па сега дека 5 ќе биде и така натаму. Значи, никакви паралели. Затоа што порано им стануваше многу полесно се едно во земјите членки на Европската Унија. Значи, во 80-ти години, немало врска дали има саглам демократија во тие што влегуваат, битно било да не е диктатура. И ако не е диктатура, окей, ќе тераме, па после ќе се коригираме. Во 2000-ти години, поентата било дека битно е, или да речеме последниот бран, оние што се за нас најблиску во Бугарија или во Романија, битно е да се... Не може да има целосно функционално правосудство, отприлика да имаат стратегија и да се усогласат, а ние после ќе правиме извештај и со тек на време ќе влезат. Така беше и за Шенген во однос на Романија и Бугарија, така беше и за правосудството, да речеме, реформите, и уште ги мониторираат со извештај. Значи, тоа е завршена програма. Тоа нема да го гледаме, нема да постои, и ако влечеме паралели со тоа што било во минатото, ќе грешиме и ќе се лажеме самите себеси. Дали некој од вас верува дека Макрон и Меркел одат на вечера и седнуваат и зборуваат цела вечер за Македонија? Имаат Турција. Имаат Брексит. Имаат мигранти. Имаат функционирање на Европска Унија во иднина. И ние мислиме дека ќе седнат и ќе разговараат цела вечер за нас. Не ни се добри премисите. Многу побитно од тоа е дека знаат како функционираме ние. Ние функционираме, ако ставиме датум, има прослава. Ако не ставиме датум, пак има прослава. Значи, во едната или во другата ситуација, се абстрахираме од реалноста што очекуваат од нас, туку одиме на тоа дека како можеме тоа да го преточиме во изборна реторика. Значи, не е битно колку реформи сме направиле, не е битно дали расте економијата. Битно е ако имаме датум, тоа го направивме ние и наративот е 2005-та, СДСМ на власт, кандидатски статус, еве 2019-та, СДСМ на власт, почеток на преговори, и дека тој наратив некако треба да ни донесе изборни поени. Мислам дека е многу погрешно. Исто така сум критичен кон ставот дека некој треба да ликува за тоа што било кој заклучок ќе биде разводнет до максимум. А ќе биде од објективни причини, затоа што така стојат работите таму. Дебатата која водевме, за белешките од 6 представници од власта за тоа дека имаат забелешки определени кон опозицијата, тоа го нотираме, и главната порака дека се е окей, имаме изгласано се што треба. Во тој случај нема потреба да стравуваме за било каков почеток на преговори, за тоа како ќе одиме понатаму. Мојот апел беше во насока на тоа дека може би треба да бидеме помалку чувствителни на критики и укажувања од страна на опозицијата и повеќе посветени на конкретни резултати, но се надевам дека и овој мал придонес ќе придонесе во следниот период, а после оваа одлука и долгиот процес на преговори да го менуваме постепено пристапот во однос на действувањето и на ова и на многу други институции.
Со ова би ја затворил шестата седница за Националниот совет за евроинтеграција и благодарам на присуството. Пријатно.